Ясно с новето. И обичо вие мене не ме гледате во сериозна форма, но кога ке треба, ке бидам за вас. Денес ние ке збораме на тема, но пред се да бидете респектабилни во коментарите. Темата на денешното видео е за основни човекови права, права кои што меѓусебно треба и да се почитуваат. Правото на говор, правото на слобода, правото на одлука. Сите овие права се воедно уништени поради актот на сексуално насилство. Сексуалното насилство во нашата држава се уште е третирано како табу тема. Се има случвано порано, се случува сега во моментот, а за понатаму то се зависи од нас како општество. Дали тие жртви ќе имат храброст да се искажат, дали ние како луѓе ќе ги поддржиме и најбитно дали по високите установи ќе ги сватат. Единственото решение кое што може да се примени во овој феномен е да се има емпатија кон жртвите и исто така да им се даде некоја платформа каде што можат комотно да се искажат за нивното искуство, каде што нема да бидат пресретнати од предрасуди, критики, обвиненија и слично. Доволно е само еден човек за да уништи нечи живот. Доволно е само еден човек да ти даде поддршка и доволно е само за една установа да те свати сериозно. Доволно е само една жртва и таа е некојаш многу. Луѓе сме. Јас како основачот на Snow Productions, заедно со мојот кадар, се бориме против било какво насилство. Се залагаме за хармонија и еднаквост. Истото го барам и од вас. Луѓе сме.